Венко Филип честитирал предизборна кампања со службено возило. Антикорупцијска ќе достави иницијатива до владата за утврдување одговорност од страна на министерот за здравство поради прекршување на изборниот законник во делот за забрана на употреба на буџетски средства од денот на распишување на изборите. Тој со автомобил собственост на државата, заедно со лидерот на СДСМ Зоран Заев и партискиот ген Сек Лјупчо Николовски, бил на партиски настан во Штип. Таа кола е возена од министерот кој претходно во Штип извршил работи задачи од своја надлежност, научествувал и во представување на програмата Можеме, заедно со носителот на листата на пратеници во изборна единица 3 Лјупчо Николовски и председателот на СДСМ Зоран Заев. Како што соопштија антикорупционерите, возилото е во собственост на Агенцијата за разузнавање, а на Министерството за здравство му било отстапено на користење. На Министерството му е отстапено во трајање од една година патничкото моторно возило со регистарски таблички Скопје 2933 АЈ. Договорот е склучен согласно член 44 од Законот за користење и располагање со стварите на државна собственост и со стварите во општинска собственост. Настанот за кој постои сомнеж дека Филипче злоупотребил ресурси на државата во партиски цели се случил на 28 јуни во Штип.